Прво да кажам дека болеста е подолг период отсутна во Република Македонија. Тоа е, последниот случај беше 95-та, 96-та година. И од тогаш нема, не е присутна оваа болест. Меѓутоа, една од болестите кои што се високо патогени, тоа е од приоритет во светот и на листата меѓу топ болести кои што треба да се прават планови за итни мерки, тоа е за справување спротив овие болести. Ние се одлучивме заедно со Европската комисија за лигавка и шап да спроведеме и да земеме дел учество во тоа се вика патека на подготвеност, каде што и Македонија е една од пилот земјите, каде што се спроведуваат вакви симулациони вежби, тоа е проверка на нашиот план за итни мерки за справување со оваа болест и да видиме каде се тачни недостатоците и корекциите. Се со цел да се стекне висока, значи, доверба на јавноста во институциите. Кога ќе се појави оваа болест, да се што побрзо детектира, што побрзо и подобро се справиме со нејзе и да економските загуби од болеста бидат минимални. Се со тоа цел, за таа цел и овие вежби се работат. Ова е со поддршка, ќе речем, на Европската комисија и до мене е претставникот на EUFMD. Значи, и вежбата е и финансирана од EUFMD комисијата. Значи, пак ќе кажам, суштината е да се утврдат евентуалните недостатоци и да се извежбат нашите служби, тоест институцијата, Агенцијата за храна и ветеринарство, лабораторијата која што треба да врши испитувања, ветеринарните друштва и сопствениците, тоест сточарите.